Пороен дожд со грмежи се очекува и денеска попладне, како и во петок и понеделник, но не со интензитетот на вчерашното силно невреме. Синоптичарите најавуваат дека денеска ќе има повремени врнежи и засилен ветер, но условите нема да бидат како вчера. Утре следува кратка стабилизација на времето, а од петок повторно се враќа влажната воздушна маса. Во понеделник се очекуваат и пообилни локални врнежи, проследени со пад на температурите. Земнет телевизија синоптичарите тврдат дека во наредниот период ќе преовладува посвежо време со пониски утрински температури. Денес променливо облачно време и посвежо, ќе имаме повремени сончеви периоди, но ќе има и локални врнежи од дожд, услови за развој на нестабилна облачност со пороен дожд, грмежи и повремено засилен ветер ќе има и денес во попладневните часови, но не со јак интензитет. Денес ќе дува умерен, а долж повардарието, како и во источните делови и Штипскиот регион, повремено засилен ветер од северен правец, но нема да надминува брзина над 65 километри на час. Денес максималната температура ќе биде во интервал од 26 до 33 степени. Во текот на утрешниот ден ќе имаме стабилна временска состојба, но во петок ќе бидеме повторно под влијание на влажна воздушна маса, така што во петок ќе имаме претежно облачно време во поголемиот дел од денот, ќе има повремени врнежи од дожд, кои локално ќе бидат и пообилни, ќе биде и ветровито. Во деновите од викендот ќе имаме ниски утрински температури, ќе имаме ведри утра со пониски утрински температури, додека дневните ќе бележат пораст. До крај на месец јули се очекува уште еден влажен бран во понеделник преку денот. И покрај вчерашното невреме, водостоите на поголемите реки остануваат под контрола. Хидролозите велат дека Брегалница е стабилна и не се очекува поголеми зголемувања на нивото на реката. На поголемите реки каде што имаме хидролошки станици немаше забележано поголеми зголемувања на водостоите, додека на некои помали со Толички, сигурно имало извесно мало зголемување, но тоа хидролошките станици не го регистрирале или воопшто пак нема хидролошки станици на тие мали водотеци. Така што ова претставува слаби локални врнежи од дожд, кои што на поголеми сливови не претставуваат проблем од поголеми зголемувања на водостоите или пак предизвикување на поплави. Да, што се однесува до река Брегалница, ситуацијата е стабилна и не се очекуваат поголеми зголемувања на водостојот на овој водотек. Според метеоролозите, ваквите временски ситуации не се невообичаени во летниот период. Наглите промени, локалните поројни дождови и грмежи се дел од карактеристиките на нестабилното летно време.